Jedaj, idemo za Skopije. Ajde Skopije, idemo za Šutka. Idemo! Orhan yo habibi. Idemo za Čelo, samo za Šutka. Jaša Piki. Bravo, bravo, Pinky! Jaša ve Pinky! Jelej! Baracalo padre me mi girio e che nasce baracalo padre me mi girio e che nasce baracalo io capine vados ai de cardiamo Se para calmo padre me digir yo e que nace oh e ti cava di cavano se cote che le amo no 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 se cote che le amo Oh.
Oh,
Suarez con Znači, možem da kažem za ovije prekrasni dečki. Ovije ne samo sega šofrova pari. Ovije se segoga šisti. Evo, roti nam replika. Očekujem vam jedino. Buena večer, 500 evra. Samo jas, od ovaj. Ajde, Žegul! Jaša! Dinamika. Jaša, ve Žegul! Ako da bujna namo, evo žele. Ekstra od brato, od Mimiš gole pozdrav, od Sašo Čegur, i od Mimiš, i od Omer,
samo za Prilepčanite. Nije sme braća Prilepitova. Aj se brato, jekina braća. Ekstra, to ne pozdrav, samo za dečko i za Omer. Jaša, ajde Duško. Sen benim deme bana bana
قلبي بيدك ساقي بيقوم Здрави и живи. Ајде колега, продолжи. Значи сега имаме доделување на најубава девојка во ресторанот и најубавото момче во ресторанот. Организаторите двама брата, Архан Мачето и Ахмет Мачето, знаете дека имат позади нив една голема невидлива бариера за сите вие што сте тука. Организатор, спонзор, финансер Ел Чапо, брат ми, Ајхан Мачоро! Дали може да дойди тука, Ајхан Мачоро? И Алекс, брат ми. И Ајджан Алекс. Моментално сакам да сте тука до мене. Значи, имаме... Значи, женската е одбрана од Ахмет Мачето. Мечето, извини. Тоа е Бериван. Ве молам еден аплауз за Бериван. Од Набајре, од Битола. Бериван, дали ке може да се јавиш тука? Ајде, Бериван. С-Е-Ц-А. Ајде, Бериван, да си ја подигниш наградата. Еве ја, Бериван. Значи, за најубава мома, дали ке може една слика? Ајде, апарат ве молам, со организаторите. Добро, браво, момче. А сега, одиме за најубавото момче. Тоа сега ќе ми го кажа ти, јас не го знам. Одбран од Архан Мачоро, Леон Рустемов од Набајр, од Битола. Аплауз ве молам. Па и вистина е најубав. Школскио, ќе може една слика? Ајде. Ајде, чока. Да, тес е, се. Сега, за Бериван и за Леон ќе има едно оро, а да, после тес... игра Кичево, пошто преѓем Кичево не беа достапни, мислам нека ќе се сложите сите, така? Пошто Кичево преѓе не беа достапни, после ова оро игра Кичево. А, тес. Ајде, Орхан, брат, джева, срце мое. Ја, Саша. Ти ту шанса на дала, ту ме пише на лад. Toma que tá se nevando.
кој шо полни 13 години и се најбол живото. Идемо, Грчко! Моти! Ајде ве, мерхабаба!
и нека е среќен родендено. Одиме за Кичево.
сум за тебе дете. Јас секогаш имам респект спрема стари. Ово да го знаеш, ние сме колеги и ние сме браќа. Хајде брат, може продолжи. Фала ти брат, ти си брат мој. Ти си брат мој.